Денес очекувам мирен изборен ден, мирен прв изборен круг. Се разбира, очекувам така да биде и на 8 мај, кога ќе имаме и парламентарни избори и вториот круг на претседателски избори. Тоа е исклучително битно, не толку за индивидуалните кариери на секој од нас кандидатите кои сме на овие претседателски избори, тоа е исклучително битно за целата држава, за Македонија, бидејќи држава која преговара со Европската унија не сме да се дозволи лош изборен процес. Имаме долго искуство во таа смисла. Над 30 и кусур години сме независна држава. Имаме многу изборни циклуси поминато и јас се надевам дека како и минатиот пат, така и сега тоа ќе биде со запазување на највисоките европски и меѓународни стандарди. Ако се познава денот по утрото, а утрото мислам на вчерашното, тогаш мислам дека дојде нешто што јас го нареков на последниот ден од митингот, дојде време, дојде час да си замине оваа власт. Што очекувам, јас никогаш не агитирам за себе. Граѓаните знаат за кого да гласат, знаат да си го користат избирачкото право, генерации гинеле за негово користење, значи направете го вистинскиот избор, споредете не само програми, споредете што се случуваше. Чест, исто и задоволство, заедно со моето семејство да гласаме, тоа што ни е граѓанска должност. Посебно задоволство што малиот син арбитар Авари прв пат гласа оваа година, така да мојата порака до сите е да бидат фер и демократски овие избори и нека победи тој што е подобриот. Народот да се одважи, да излезе што помасовно и да ја даде поддршката на тој за кој што смета дека ја заслужува, а секако јас како кандидат ќе ја почитувам народната волја на сите граѓани на Македонија. Нека денешниот ден биде празник на демократијата во Македонија и на Балканот. Еве ме 60 годишнината од моето основно училиште, Јана Москоменски, каде што прв пат зачекорив во школските клупи. Денес зачекорив да го дадам гласот за себе. Се разбира, ова е малку необична ситуација, затоа што ние на универзитет, кога сме подложени на избор, излегуваме надвор од просторијата и коректно е да не гласаме за себе. Меѓутоа, ова е друг тип на битка, ова е политичка битка во која всушност со чинот на гласање ја изразувам и собствената убеденост во тоа што го говорам, во тоа што го понудив и се надевам дека голем број граѓани ќе го направат овој чекор да дојдат до гласачките места. Мислам дека овие избори не се обични избори, туку се одлучувачки избори по однос на едината на државата. Граѓаните се исправени пред две опции, пред изолацијата или интеграцијата. Очекувам да ја донесат вистинската одлука.